Со пукање во воздух, полицијата во Кочани спречила поголем инцидент. На 19. ноември во полициската станица Кочани било пријавено дека околу 15 часот и 30 минути во дворот од семејната куќа на 38-годишниот ДР од Кочани влегле 4 лица, од кои 2 се однесувале агресивно и фрлале тврди предмети кон него и членовите на неговото семејство. По пристигањето на местото на настанот, полициски службеници пукале во воздух, пошто лицата се дале во бегство. Се преземаат мерки за расчистување на случајот.